Денес ќе одржиме петтиот по ред граѓански парламент во локалната самоуправа на општина Прилеп и ќе ги разгледаме сите апликации што ги имавме зададено за јавниот оглас од 1 до 28 февруари оваа година. Аплицирани се околу 136 апликации од сите граѓански здруженија, спортски друштва и клубови и невладини организации. Денес ќе ги обавестам сите присутни, на кои што му беше кажано да има по еден претставник од овие невладини организации или здруженија и спортски клубови, каде ќе разговараме начинот на поделбата на средствата, колку средства ќе се поделат и слично. Мислам дека ова е еден од договорените работи што ги направивме и што ги предложив порано за транспарентно доделување на сите средства што ги доделува општината на граѓанските здруженија, невладините организации и спортските клубови. Тоа денес ќе го направиме, ќе му објасниме како тоа ќе биде, овај, направено во наредните неколку денови. Комисијата за финансирање и буџет тие средства ќе ги распредели во рамките на можностите и во рамките на она што беше дозволено. Мислам дека во годинашниот буџет одделени се 5 милиони денари за невладините организации и, пардон, 5 милиони денари за спортските клубови и 2,5 милиони денари за невладините организации и здруженија. Тоа ќе го направи Комисијата за финансирање и буџет. Ќе добијат